Кај се зголемените откупни цени за оризарите? Кај се зголемените цени, субвенции и поддршка на земјоделието и на јаболкопроизводителите? Кај се во програмата и во празните ветувања? Тоа е новата иднина на Мицковски, за жал. Комита вика, неговиот часовник колку кила ориз тежи. На Мицика саатот, на Мицика, едниот е 20.000, другиот колку беше, 60.000. Мицика не може со вас да се соживее, да знае што е тоа 15.000 евра долг, дека за тебе 15.000 евра е многу. За него 15.000 евра е послаба верзија на ИВЦ Шафхаузен. Он не може да сфати дека 15.000 евра се 1000 евра месечно за една фамилија да троши. Така он го перцепира тоа. Како ќе ве сфати вас било кој у собранието, било кој пратеник у собранието, дека не може да си дозволите маслиново масло од 25 евра литар, како ќе ве сфати некој од собрание кој што зима 15.000 евра патни трошоци? Патни трошоци. Ма он зима околу 70-75.000 евра годишно.